Членовите на планинарски спортскиот клуб Осогово викендов организираа планинарски марш за искачување на врвот Мусала на планината Рила во Бугарија. 18 планинари од Кочани, меѓу кои тројца од Виница, по добри временски услови и без поголеми потешкотии, успешно се искачија на највисокиот врв на Балканот со надморска височина од 2925 метри. Патеката беше во должина од 20 километри во двата правца, а планинарите ја совладаа за околу 8 часа. Покрај искусните планинари, во групата која го освои врвот имаше и млади надежни планинари. Вреди да се спомене учеството на 9-годишниот Кирил Крстев, како и неколку години постарите Ѓорги Соколовски, Андреј Давитков и Ивона Антова. Планинарите од планинарски спортскиот клуб Осогово се соочуваат со мали проблеми во делот на просторните услови. Салата за клубски состаноци што се наоѓа во Центарот за култура Бели Мугри веќе еден месец не е во функција поради реновирање на објектот на центарот. Сепак, тоа не е причина планинарите од Кочани веќе следниот викенд да организираат нов планинарски марш за освојување на врвот Митикас на Олимп планина.